Јас ја започнав и напишав една комплетна преамбула, што сметам дека одговара на интенциите на предлагачот на Уставот, која не е тука обработена правнички во смисла после таа реченица се бриши зборот тој и тоа, па се додава, тоа би го одработиле подоцна, доколку, на пример, овој текст, кој што сега ќе се презентира и делува интегрално како преамбула, би бил прифатлив. Мислам дека треба да се задржи од претходната пристапот. Граѓаните на Република Северна Македонија, запирка, македонскиот народ, бидејќи на таа основа укажуваме на еден битен факт, дека граѓаните на Република Македонија поединечно, како историски субјект, не се националниот државнотворен субјект на македонската држава, туку тие граѓани секогаш се јавуваат здружено преку одредени организации, водства и се јавуваат како колективен субјект кој што се бори за своја држава. Ова особено сметам дека е важно затоа што има доста шпекулации во говорот. На пример, еден бивши амбасадор на една од соседните земји со кој што имаме договор за пријателство имаше кажано: „Завршивме со македонската нација.“ Нема македонска нација, туку има Македонци, граѓани кои што имаат територијална атрибуција поврзани од Македонија, но во историска смисла на зборот тие граѓани припаѓале на некој друг историски субјект кој што, подигнувајќи многу востанија, се борел за цели кои што не се инаку препознатливи во документите на македонските востанија и борби.